Детскава лига постои више, ова е више петта година како што постои. Значи, формира 2012-та, 13-та, постои петта година, со оваа година ги опфаќаме генерациите 2004-та, 2005-та, 2006-та, 2007-та, деца родени 2006-та, 7-ма, 8-ма и 9-та, за 10-та оваа година немаше некој интерес, така да наредната година продолжуваме од 2005-та до 2010-та. Цела Македонија е поделена во седум региони. Нашиот регион во Скопје, значи, се натпреваруваат на фудбалските терени, на терените на Фудбалската федерација се играат 2000 генерација деца родени 2004-та, 2005-та, 2006-та, на терените на фудбалскиот клуб Работнички се натпреваруваат децата 2007-ма, 2008-ма, 2009-та. Во зависност од регионот, значи, имаме западен регион, имаме централен регион, имаме југозападен регион, Преспанско-пелагониски регион, источен регион, таму се организира домаќино, пошто опфаќа поголеми региони, поише градови, се натпреваруваат во Штип, во Велес, во Струмица, во Охрид, во Битола, во Струга, во Дебар, во Кичево. Значи, скоро во сите градови низ цела Македонија се одржува понекогаш. Околу 4 до 5 илјади дечиња секоја сабота се натпреваруваат, играат фудбал. Детската лига влијае во развивањето тука што се прво добиваат многу натпревари, добиваат од тој аспект, значи, натпреварувачки аспект, победнички дух се формира во екипите, плюс другаруваат, плюс во секој аспект напредуваат децата. Се викам Дарија Петрушевски и играм во фудбалскиот клуб ФК Куманово. Фудбалот мојата шеста година во прво одделение. Ми се допаѓа детската лига, запознавам нови деца, фудбалери. Се бориме за првото место. Омилениот тим ми е Барселона, а омилениот играч Лионел Меси. Јас се викам Андреј Петровски и играм во ФК Вардар. Многу ми се допаѓа, зашто влеговме скоро во полуфинале и играм се, добро е се. Омилен играч ми е Погба и навивам за Манчестер Сити. Јас се викам Дамјан Кунески и играм во ФК Вардар. Мене детската лига до сега ми се допаѓа многу, многу добро и многу ја сакам. Детската лига има големо влијание врз развојот на македонскиот фудбал. Имаме како последни резултати и резултатот исто на младата репрезентација до 21 година. Сето тоа е плод на една долготрајна работа со децата, со младите категории. Се надеваме дека со овие детски лиги и со работава на младите ќе се унапреди уште повеќе на македонскиот фудбал и ќе имаме уште повише успехи на младите категории, како што направија младите до 21 година. Ако се земе во предвид дека ја као помал играв вака во овие детски лиги, петлиња, порано условите ни беа многу полоши, игравме на полоши терени, немавме вакви соодветни услови као што имаат сега. Сега стварно треба децата да се среќни дека ФФМ им пружа вакви одлични услови за играње, без разлика, значи, од временските услови, играта може да одвиваат непречено. Децата најбитно дека тоа се дружат, има слога меѓу себе, почитување.